Во прекрасен амбиент и пред полна трибина се одигра последниот натпревар за оваа третолигашка сезона на екипата на КИТ во Пехчево. Како што и доликува на сите реномирани и организирани екипи, така и натпреварот со Нападок Здравје Радово започна со идилична слика во која младите пионери ги придружуваа своите постари колеги, првотимците на обете екипи. А самиот податок дека ова ќе биде раздолба со гледачите за оваа сезона, како да навестуваше одлична игра и канонада на голови. Беа постигнати дури 10 голови, при што Андреј Симевски постигна четири, Дарко Алексовски и Мартин Димовски постигнаа по два, а Мартин Стојанов и Ангел Зафиров постигнаа по еден гол. Сите голови беа прекрасни, по добро изведени и смислени акции, но сепак ќе го издвоиме голот што го постигна Ангел Зафиров во 69-та минута. По една одлична акција и изведен центаршут на Мартин Димовски, Ангел Зафиров постигна ретко ефектен гол со ножички, кој сигурно влегува во фудбалските учебници. Во бразилски стил, елегантно, атрактивно, со еден збор еврогол, кој иако постигнат на натпревар од третата лига, заслужува внимание, респект и почит. Она што додатно го декорира овој момент е изливот на радост на младиот Ангел Зафиров при прославата на голот како посвета за неговите верни симпатизери. На овој натпревар имаше уште еден куриозитет, имено познатиот фудбалски судија Сашко Иванов Шечер полека, но сигурно се простава од активното судење поради минување на старосната граница. Еве ги комплетните резултати од ова 28-мо коло. Овчеполе Малеш 4 спрема 2, КИТ ГО Пехчево, Напредок Здравје Радово 10 спрема 0, Бергалница Голак, Слога 1934 2 спрема 3, Осогово Каменица Саса 0 спрема 1, Теверија Плачковица 0 спрема 8 и Работник Џумалија Беласица 0 спрема 2. Табела. Екипата на Беласица е прва со 70 бодови, втора е Плачковица 63, трето место Осогово 57, на четврто место Каменица Саса има 54, следува екипата на КИТ ГО Пехчево на петото место со 51 бод. Овчеполе на шестото место со 45 бодови, седмо место Напредок Здравје Радово 33, на осмото Василево има 28, девето место Бергалница Голак 27, 10-то место Малеш 25, 11-тото и 12-тото место го делат Слога 1934 и Тиверија со по 21 бод, но екипата од Виница има подобра гол разлика. 13-то место Рудар 1947 со 20 и на последното 14-тото место екипата на Работник Џумалија со 18 освоени бодови.